Жителите на Крива Паланка наскоро ќе добијат нов и модерен ургентен центар, а со реконструкцијата на здравствениот дом Димитар Арсов, која е во тек, ќе биде променет ликот на постојниот објект кој се уредува поречиси половина век од неговата изградба. Станува збор за втора фаза од реконструкцијата на здравствениот дом академик професор доктор Димитар Арсов во Крива Паланка, која деновиве интензивно се реализира како дел од проектот на Министерството за здравство за реконструкција на јавните здравствени установи во земјава, започнат во 2010-та, информираше директорот на здравствениот дом Радивој Маджовски. Со ова реновирање, комплетен кров ќе биде реновиран со пластифициран лим, со комплетна фасада, демит фасада со 0,8 дебелина, значи една изваредна термоизолација. Тука ќе бидат исто обхватен ургентниот центар, односно и на медицинска помош. Јас мислам, сум убеден дека ние во Крива Паланка ќе имаме една од подобри и поубави и на медицинска помош во Источна Македонија. Овој здравствен дом тука, оваа зграда е направена на 1964, како што имам некои информации. И верувајте ми дека ова е прв пат во овој обем да се направи некоја интервенција на овој здравствен дом. Со заеднички заложби на локалните власти и раководните лица во општината се прават напори граѓаните на Крива Паланка да добијат пристојни услови за живот, а со реновирањето на здравствениот дом ќе добијат и подобри здравствени услуги, рече градоначалникот Арсенчо Алексовски, кој при посетата се увери во обемноста и интензитетот со кој се одвиваат активностите на терен. Денеска дојдов да видам, бидејќи од пред неколку дена почнаа градежните активности за реновирање на дел од здравствениот дом во Крива Паланка, поточно кажано за правење на новата итна медицинска помош или за ургентната помош, која ќе биде на оној дел кој навистина досега беше неискористен, тој од нешто што не се нити користи, се прави ново, се прави еден нов модерен ургентен центар. Мислам дека ова ќе биде една убава слика за целото здравство во Македонија, а посебно за нас кривопаланчани. Онака како што им беше предочено од страна на инженерите и од страна на директорот, начинот на внегување и на услужување на пациентите ќе биде на едно високо ниво, ќе се сменат санитарните јазди, ќе се направи ургентниот центар, ќе се направи фасадата. Сепак сметам дека ова е една поголема инвестиција која досега одеднаш не е влезена во нашиот здравствен дом. Во оваа фаза од проектот ќе се адаптираат просториите на приземјето наменети за итна медицинска помош, ќе се реконструираат дотраените санитарни јазли и бањи, кои комплетно ќе бидат опремени. Се реконструира вкупна површина кровна конструкција од околу 1100 метри квадратни. Ќе биде направена термоизолациона демит фасада со зафатнина од околу 2200 метри квадратни, како и громобранска инсталација и хоризонтални и вертикални олуци. Одговорните истакнаа дека дополнително се вложуваат и човечки и технички ресурси во комплетната реализација на обновата. Ние како здравствен дом, нормално на самиот терен, кога увидуваме дека некој нешто може да се подобри, вложуваме наши средства за подобрување, дали тоа преку помош техничка, дали со луѓето, дали со некои интервенции во проектот, така да апсолутно вложуваме и се интересираме за она што би било финалното како производ. Дали ќе биде и опремен ургентниот центар или во оваа фаза ќе бидат подготвени просториите, па ќе следува следна фаза? Така. Каква е замислата? Замисла е, значи, оваа фаза да биде овие градежни работи завршено. Втора фаза, нешто заеднички, со собствени средства, нешто со средствата од проектот, да се направи мебел, односно опрема за итна медицинска помош, како што и треба да биде. Во тој смисол би сакала да кажеме, затоа и добивме и ова возило санитетско пред некој месец. Добивме од Министерството за здравство теренско возило. Се надеваме за 10 дена уште едно теренско возило да добиеме, така да сакаме да стварно бидеме на услуга на нашите граѓани. До сега во рамки на проектот за обнова и реконструкција на здравствениот дом Димитар Арсов од Крива Паланка, во 2010 година направена е комплетна замена на дрвената со ПВЦ столарија. Направена е и нова хидранска мрежа, а според зборовите на директорот Маджовски, во наредната фаза од проектот преостанува да се обезбедат средства за комплетно опремување на ургентниот центар.